Уште го слушам ехото на таа занесна музика. Најмил мој кочо. Колко беше прекрасно, чудесно нашето другарување. Сестра ми Ружица свиреше виолина, а ние двајцата внимателно ја слушавме. А однатре те треперевме како две влюбени звездички. Како да беше вчера. Се сеќавам кога прв пат те видов во библиотеката, го побара романот Војна и мир. Беше жедан за книги, за знаење, за светлина. Побара книга, а доби отровни зборови од библиотекарот. Оди ти таму, прави грнуши. Знам дека тоа многу ја повреди твојата чувствителна душа. Јас тогаш те повикав кај мене дома. Ти беше восхитен од нашата домашна библиотека и од тогаш стана најчестиот гостин во нашиот дом. Сите се радувавме на твоите посети. Дури нашето куче се радуваше. Навистина ни беше прекрасно, кочо мој. Тоа беше најубавиот дел од мојот живот. Потоа дојдоа кошмарите, прогоните. Мојот долг престои во болницата. Во мислите, во мечтите постојано бевме заедно. Заедно, љубен мој. Верувај ми, постојано те носе во срцето. Од секогаш сакав да веруваш на твојата и само твоја Невенка. Еве го најдрагоценото нешто што ми остана. Вечерва е толку тивко и мирно во мојата соба. Млечно-жолта светлост во пијан прав го засипува нејзиниот мир. Навистина, вечерва толку многу си во моите сеќавања и еве, се наоѓам себе си како седам на овој кревет згрчен исто како и ти. Колку многу посакувам ова сега што го пишувам да биде мојот топол шепот на твоето уво. Колку копнеам да си близко до мене, барем малку поблиску. Да ти ја бакнувам косата, да ти шепотам нежни зборови и се така, додека не заспиам покрај тебе. Се уште ми се свежи двете чудесни вечери поминати со тебе, а мој рак леко да се наоѓаат траги од милувањето на твојата коса и сето тоа кај тебе што беше како оган. Ме горат и ми создаваат неспокојство.